Во лекувањето на одредени пациенти учествувале од 3 до 6 или 8 стручни медицински лица. Затоа не може да се бара индивидуална одговорност, тврди одбраната за случајот онкологија кој се води против поранешниот директор на клиниката за онкологија Нино Васев и уште двајца онколози обвинети за несовесно лекување пациенти. Пред Основниот кривичен суд во Скопје, техничкиот советник на Васев, доктор Владимир Даниловски, посочи дека вештото лице на обвинителството не располага со целокупна медицинска документација. Според него, од 165 достапни документи за терапија на еден пациент, на вештото лице и биле доставени 60, додека кај друг пациент недостасувале документи за 11 години лекување. Повеќе годишната терапевска контрола на болеста и повеќе кратно подолго преживување на пациентот не одат во прилог на тврдењето дека дадената терапија била штетна и придонела кон конкретна токсична реакција, оштетување органи и скратување на животниот век. Според Даниловски не е докажана директна причинско-последична врска меѓу постапувањето на доктор Васев и исходот кај пациентите. Адвокатот на Васев, Боби Спирковски, пак изјави дека од вкупно 31 пациент што му се ставаат на товар на Васев, тој учествувал во лекувањето на 6 мина, додека во терапијата учествувале уште 28 други лекари од клиниката. Спирковски најави дека како сведок ќе биде повикана доктор Мери Пешевска, која претходно призна вина и беше осудена на условна казна затвор од 2 години. Инаку обвинението ги товари лекарите Нино Васев, Симонида Црвенкова и Драган Јакимовски за тешки дела против здравјето на луѓето и несовесно лекување кај вкупно 47 пациенти.